Ова го дознаваме од сесиите на Долорес. Сесиите се снимени, се кај незе во архива. Незината работа ја продолжи кирката незина Јулија, која се уште ја држи академијата со целиот тим и обучува нови практичари за да можат да помагаат на што повеќе луѓе. Овие сесии се преточени во незината книга Три бранови на волонтери. Се дознаваат сите овие информации од самите сесии. Она каде и да патуваше низ светот, среќаваше по некој од волонтерите. Што значи тоа? Ги подели она во 3 групи. Се појавени, тоа се инкарнирани чисти души од буквално сите делови на универзумот. Во моментот кога е фрлена атомската бомба во Хирошима, самата планета, пошто таа е еден вид на живо битие, е пореметена незината вибрација и во моментот испуштила одреден сигнал во вид на SOS сигнал. Низ универзумот по пат на вибрација е проширено дека нешто не е во ред. Дека луѓето немаат свест што прават, го прават тоа несвесно, може да се доведе до некое самоуништување, деструкција во што не можат да сватат дека може да произведе домино ефект низ универзумот. И поради тој повик се пријавени, според сесиите од кај Долорес и незините информации, пријавени се чисти души да се инкарнираат на планетата и да помогнат да се развие свеста, да се отвори, велиме ние, срцевата чакра или чувството за љубов према другите, према блиските, према познатите, према непознатите. Едноставно да прикине секоја деструкција и да се промени, нели, правецот на развиток на свеста кај луѓето, кај човековата раса. Поделени се во 3 бранови. Првиот бран е, нели, луѓе што се родени веднаш после војната. Тие најтешко поминале. Тоа се луѓе кои што чувствуваат дека ова не им е дом, дека ова е премногу сурово, дека однесувањето меѓу луѓето е, нели, несвесно, на несвесно, дека секој се плаши од секого. Вториот бран е оние што се родени крајот на 60-тите, 70-тите години. Тие ги викаат second waivers или втор бран. Нивната задача е само да постојат. Значи, они се антени со повисока вибрација и можат да светлат, викаме ние, да светлеат, тоа значи да шират да трансмутираат негативна енергија. Тоа значи доколку се присутни во група на луѓе кои што имаат негативни опрасци, би можеле на несвесно ниво, нели, да ја смират ситуацијата. Тоа се одвива на несвесно ниво. Или едноставно може да поминат во шопинг мол и со нив да помине една енергија кај што ќе ги смири. Тоа го прават на несвесно ниво. Третиот талас се помладите, нели, новите генерации. Иако според моје мислење таласите не престануваат. Ние гледаме дека миленијалците се сосема поинакви. Со нив не можете како што можеа со нас, нели, во наше време, нашите родители. И постојано доаѓаат нов талас, според мене, барем така. Секако ќе спомнам тука аутистичните деца, дека ние не ги разбираме. Тие деца сметаме дека нешто не е во ред, а тоа се само души кои што се пријавени да дојдат и да не научат нас дека не можеме ние да комуницираме, значи да не развијат ДНК-та, други способности, комуницираме преку телепатија, преку знаци, преку енергија и така натаму. Така да сметам дека покрај овие 3 брана постојано се инкарнираат поеволуирани души.